Дали работиш? Па да, работам, но не сум, не би рекла дека е константна работа, значи сум судија и работам со дечиња, тренирам дечиња исто. Работам, да. Да, работам. Да. Да. Дали платата ви стига за да го поминете месецот? Да. Само за мене, да. Па, за тоа што го работам, бидејќи го работам и надвор и овде, да. Како сте задоволни со платата? Не е добра. Дупло треба да биде. Дали би се 40, 80 илјади треба да биде. Значи, од малце човек треба да биде задоволен или од тоа што има треба да биде задоволен. Значи, јас сум човек кој не гледа, еј, овој има оваква кола или не знам што. Јас си го имам моето. И тоа што е мое е само мое. Јас што сум си заработила, тоа е мое. Дали е малце, дали е многу, значи, среќата е во задоволството и во благодарноста. Кога е човек благодарен, е најсреќен на цел свет. Без разлика колку сте, 20.000, 30.000, 40, значи, тоа сум јас. Дали сте 20.000, тоа сум јас. Тоа е мое. И јас тоа ќе си го планирам. Дали си задоволна со платата? Па сега за сега да. Задоволен, ама не среќен. Па не баш. Мислам дека може да биде поголема. Дали можете со платата да го преживеете месецот? Апсолутно не. Дали мислите дека треба да се зголемат општо платите на сите? Да, на сите.